Продолжуваме со точка 13. Предлог одлука за давање согласност на годишен план за вработување на општина Конче за 2027 година. Ви давам збор. Благодарам. Значи, како што и претходно споменав, законскиот рок е за донесување на годишни планови за вработување во институциите па и во општина Конче. Тековната состојба на вработените во институцијата вкупно изнесува во моментот 16. На 22 август лицето Зоран Ѓоргиев ќе оди во пензија, така што тука ќе бидат 15 луѓе кои се вработени на неопределено време. Тоа ќе биде дадено во извештајот што се доставува до Министерството за јавна администрација за второто полугодие од ова година во јануари наредната година. За унапредување на вработените во рамките на институцијата нема предвидено за 2027 година. За планирано заменување на вработените од институцијата по основ на пензионирање за 2027 нема планирано. Значи тоа беше предвидено во пензионирањето во планот за 26 година. По други основи, заклучно до 31 декември, немаме некои најави дека би можеле да заминат од вработените од општина Конче. Значи, во делот 4 планирано зголемување на вработените во институцијата во следната година. Под 1 предвидено е самостоен референт комунален редар во оделението за инспекцијски надзор. По точка 2 предвидено е за хигиеничар или хигиеничарка во оделение за правни и општи работи. По точка 3 возач, значи тоа место беше пополнето и по заменувањето на Горан Витанов е испразнето место. Оделение за правни и општи работи во сектор за правни и општи работи и јавни дејности. По точка 4 работник за одржување на опремата, исто така во оделение за правни и општи работи. По точка 5 соработник за урбанистички планови проекти и ГИС, оделение за урбанизам, комунални дејности и заштита на животна средина, сектор за урбанизам. Точка 6 соработник за локален економски развој во оделение за локален економски развој, сектор за урбанизам, заштита на животна средина и локален економски развој. Точка 7 раководител на оделение за урбанизам, комунални дејности и заштита на животна средина и локален економски развој, оделение за урбанизам, комунални дејности и заштита на животна средина во секторот за урбанизам. И 8 помлад соработник за управување со човечки ресурси, оделение за управување со човечки ресурси. Табела 2 планирани пополнување на работни места преку нови вработување на определено работно време нема. Табела 3 планирани пополнувања на работни места преку мобилност, преземање од други институции, исто така не се предвидени. Значи, вкупно 8, административни службеници 5 и помошно-технички лица 3. Тоа е планот што е донесен од градоначалникот на општина Конче. Дали имате прашање во однос на излагањето? Повели? Јас ќе почнем па од некаде. Прашање до градоначалникот. Градоначалниче, ме интересира дали лично вие самите имате изјавено кога дојдовте на функција како градоначалник дека општината беше преполна со вработени и дека нема дека да седат. Второ, ако си столите на зборо дека вие го имате изјавено тоа сами, мене ме интересира
ако веќе била превработена, знаеме сите делови, многу лица после смената на како гранџалник као настапиите, дека многу лица беа избркани од работа, на нивни места дојдеа нови лица. Превидејќи, ќе спомнам, тоа беше прво, мислам, работно место што беше доделено на лицето што го спомна раководителот. Не знам како да го назначам, што направи на просторијата надвор. Гледаме веќе мислам, немаме и место за столчина. Може би ќе треба да, ако се помине и вај план не е совработен, може ќе треба па да отделяме финансиски средства и да купиме столчина. Мене ме интересира дали вие имате изјавено да изјава. Благодарам, советник. Убаво што се досетувате на некои работи, убаво да се подсетувате, оти вика, повторувањето е мајка на знаењето. Јас ќе поставам едно прашање пред да ви ги одговорам. Вие дали знаете во 2021 година колку имаше вработено во општината? Не знам, јас за това вас питах, вие имаме... Па убаво, дека била пренатрупаност. Да, требало да се потрудите и да добиете информација. Значи, ако сакате и на писмено ќе ви ги извадам. Во 2021 година во ноември имаше 28 вработени луѓе. Сега има колку 16 имаме со редовен работен однос? 15 се пензионират, ќе останат 15. И да, точно дека и јас сум го кажал тоа. Конкретно за овие луѓе што се предложени у програмата, ќе ви кажам, тие не се ново вработени луѓе, него луѓе што работат веќе, за да ви биде јасно. Значи не се 28, да бидеме искрено, или 29. 28 или 29. Сега се 16, односно 15 и плюс овие што се преку агенција. И не, извини, никој, ние не сме избркали, него сите тие луѓе кои најдел работа во Германија, кој се даде сам отказ од работното место, значи не сме избркали. Да, а ќе избркаме секогаш ќе бркаме луѓе кои што се биле на платен список, а не се ни појавиле. Затоа нешто јас јавно имам кажувано, имам поднесено преставка до соодветните институции и верувајте ми дека това време мора да го забораваме, да дојдеш на работа, да те има на список, да земеш плата, а да не си тука. Това јас додека сум, значи секој ден што ќе дојде тука ќе извршува соодветни задачи, што произлегуваат од работните обврски и ќе се зима надомест. Не, тоа беше моето. Точно, јас не сум против некој ако не е на работно место, а се води како вработен, дека треба да се избрка. Да. Секој треба да се го почитува работното место, бидејќи ако не се го почитува, ќе се стави друг. Да. Не ми одговори на тоа, после тоа има друзи за мене, но и нормално това се работи за тие лица што се вработени после тоа. Не одговори. Мислам оди кажати за комунално 28 и тука 28 вработени. Така се биле. Да. Баш така малку ми чудно бројот нели оти имало до 28 и там и тука. Добро, дали имате прашање другите? Повели? Во врска со овој годишен план, за жал се става нели секоја година и секоја година се случува, мислам и колегите што биле пред нас, што имале мандат од 4 години, се разговарале на овие теми и ние минатата година, крај на 26-та, па и сега, мислам на крај на 25-та, па и сега, некако како предлагач на оваа точка за давање на согласност за 8 нови вработувања на неопределено време, што вкупно гледам дека изнесуваат како трошок од околу 4,5 милиони денара. Како што кажа колегата, вие сте истиот градоначалник што кога бевте кандидат 21 година на самиот дуел, мислам дека нема потреба да пуштам видеото и да ви покажам што, ако не се лажам, имавте изјава дека и критика према поронешиот ваш колега дека имало вработени
што не си имат ни стол и си седаат или стојат по ходниците. Морали да седат дома, а да се вработат, да. И сега, вие како градоначалник, втор мандат, значи, иако имате таква изјава, сега пак пред нас предлагате значи, за нови вработување на 8 места. Тука цело време кажувате пензиониране. Пензиониране се работи за едно лице, а вработување нови 8. Заменувате еден со 8 лица. Барем јас така размислувам. Без разлика на кои работни задачи, по кои професии и што се бара. Друго нешто би сакал, значи, како критика према сите наши колеги, ние сме избрани од страна на граѓаните. Што нас, како граѓани, што живееме во општина Конче и што престојуваме во општина Конче, не ни е било услужено до сега, па ни треба дополнителни работни места, за да биде некоја услуга дадена на нешто повисоко ниво. И треба да имаме емпатија према сите граѓани што живеат во општината, а не да завршуваме некои партиски задачи за задоволување на некои лични интереси со изгласење на некои точки, што мислиме дека утре друг ден ќе имаме подобар живот во целото општина. Не. Само одложуваме ги нашите проблеми, што ќе се соочуваме сите ние, па после и нашите деца. Јас мислам дека ова не е како што имате нагласено неопходно. Ова точка не би требало да помене и не сум за давање на согласност на нови вработување. Тоа според мене мислам дека или дали е така само задоволување на некои партиски цели или да се најдат решение на некои луѓе што биле активни или ќе бидат активни на идните локални, парламентарни или председателски избори. Тоа ме беше и мислам дека секој си има свој право на избор и на глас како колегите наши, ама треба да размислиме за еднината на нашата општина и за граѓаните во таа општина. А не само да се завршуваме некои краткотрајни проблеми, што крај на краишта сите треба да знаеме дека кроеме судбина на цел народ што живее во оваа општина. А мислам дека никој не може да има емпатија што живее и престојува во Радовиш, а крое судбината на тие што живеат во Конче. И никој не може да има истото чувство како што имаме ние што живееме тука. Таа ме беше, ви благодарам. И не знам, секој си има своје право и гледајте како ќе се одлучите така. Ви благодарам. Благодарам. Дали другите барате збор? Повели? Јас мислам оти многу да дадеме согласност на еднаш на толку луѓе. Мислам оти требало да се поделе сето това и да се направи баре на два пати. И јас мислам за да ги задоволиме луѓето со некои работни места треба да размислиме за развојни проекти за да може да екзистира тука, а не да се упикуваат сите во општината тука. Едноставно да се размислува за развојни проекти. Јас предлагах една точка порано со некои грантови за да може да тргне да намамиме некои фирми така да ќе вработиме повеќе луѓе отколку да ги внесеме во општината тука, што и сами у некој пат сте кажувале клаца и врата, зима и плата. Мислам оти не е добро да размислуваме само општината да ја пунеме луѓе, а ефектот да биде исти. Резултатот е тај, колку и да има луѓе, тие се 5 души што работат тука и задоволуват
интересите на луѓето тие 5 луѓе, а другите земат на грбо на тие луѓе пари. Плата земат. Мислам ти треба како совет и како началник и како администрација сите да седнеме да размислуваме некои развојни проекти да може да покрене од негде општината така да може да ги вработваме. Иначе сега кога Боровдол дојде ред да го земаме еден директор убаво рече, може да се сеќава некој што ја слушнал. Директор еден поранешен на Боровдол рече, ќе земате добри пари, гледајте само да не ги претворите у плати. Гледајте нешто да направите. И сега ние Боровдол, ето сега трупаме администрација, трупаме и ќе дојде ден, Боровдол ќе заврши. Мислам, оти има рокови таму. Боровдол ќе си заврши. Шо после кога ќе дојде ред, како ние плата ќе даваме на тие луѓе кога ќе ја напуниме општината? Што вработени? Значи ќе дојдеме у ситуација да мораме после да падеме некој технолошки било како и на некој начин и сам себе да се подјадеме и да пропаднеме. Значи, Толку би имал. благодарам. Дали другите имате прашање? Јас реплика само ќе видам краток, значи пак ќе пробам и математички. 28 и 15 или 16 се различити. Плюс 8 на тие 15, 23. Не се 28, да бидеме искрени. Втора и побитна работа. За пред јавноста не сакам да манипулираме. Значи, овие луѓе, коригираме правнички ако грешам, мислам дека дел од нив работат веќе и 5 години. Значи, не донесуваме ние нови работени. Сега да не ги спомнувам по име и презиме, значи хигиеначар работи повеќе од 5 години. Лер работи повеќе од 5 години. Во делот на урбанизмот немаме друг вработен. Трета работа уште побитна. Преска вие го кажувак и сега пак ви кажувам. Значи, приватните агенции за вработување си наплаќат доста добар процент. Мислам дека оваа година 9, колку или е? Да, 9,5. Сега ние на тие 4 или 5 вработени, ако ги пресметаш бруто плата, ние една плата даваме секој месец. Со таа една плата или на 12 месеца, ние можеме, еве, јас ви го кажувам наискрено, за наредната година у секој населено место, само од една година што тие луѓе, пак ви викам, никој нема да го држиш на сила. Да, нормално, може би утре, еве сега престои оптимизација и образованието. Може би 30% од образовниот кадар треба да се оде. Утре други ден, ако некој донесе одлука дека ова е вишеток, нити јас, нити вие немаме можност да го сопреме. Меѓутоа, наша обврска е да донесуваме одлуки, да се согласувам точно со дел од дискутантите, да водиме грижа економска. Да, тоа за мене е економска грижа, да не му дадеш на некој, ако има некој што седе, пак ви викам, тоа е било претходниот, значи за кое нешто, јас имам и до институциите представка. Како ќе го решават, тоа е одлука на институциите. Значи, таква работа нема. Секој ден што е тука дојден, си има предвидено место и си убавува своји работни активности. А јас не мислам дека е економски оправдано да плаќаме на одредена агенција ние по 30.000 една плата месечно. Зашо? За да не дадеме решение за редовен работен однос. Мислам дека сите образложенија ви паѓаат. Според мене ова е, пак потврдувам, луѓе кои што веќе дадале свој придонес и работат во општината. Не се луѓе кои што треба да ги донесеме. На одредени позиции и места, да, доколку треба, значи пак ви кажах, еве сега у моментот работиме само со еден вработен во урбанизмот. А знаете вие сите дека што и да треба да направиш, прво ти треба проект. Тај проект треба да има соодветна стручна спрема лице за да го проследе, да го спроведе и да го контролира. Толку имате, благодарам. Повели? Гречаните што сум вработени, месец како уште една, значи плюс од 15, плюс уште 8, како уште, тоа скоро како уште една општина.
да вработиме ние. Ма тие луѓе сега Не, може ли да ме дослушате? тука сега? се работи, оти не се разбира. Сега викате цяло време за парламентарна, ми не паѓате на збор. Ки ви се замолам за че не, да слушате. морам вие на мене ме реплицирате. Морам да ви објаснам. Ама добро, чекайте за че кој ќе довршам па тогаш. Тогаш не може да се воздржам цело време. И зашо да не може да Поред, ајде продолжи. Ние сме навикнале, значи, во 10 месеци како треба да се однесуваме, вие скоро 5 години, значи не знаете дека треба да чекате да заврши соговор советниците. Завршете советници, ајде. И како што кажавте вие, од образованието, значи кои ќе останат тие луѓе, ќе треба да патуват, значи тука нашите луѓе, пример некои учители што ќе останат без работа, ќе треба да патуват за градот. А ние упорно ќе продолжиме од Радовиш да носиме вработени тука. Значи да оставаме таа точка, значи додека ќе се заврши со образованието, нека бидат распределени, ако има потреба, пример, кај нас, во самото општина, нека бидат распределени кај нас. А не цело време да ги носиме нашите во Радовиш, па од Радовиш да ги носиме тука. Значи ова општина стана некако увозна општина, значи цело време значи увезуваме ние луѓе. Што твојата сопруга работи у Радовиш? Оти не, донеси тука. Ако така веќе се поставува. Како да не ти допаѓа? Како мислите? Твојата сопруга дека е? Дека имаме ли ние тука центар за социјални работи? Како треба да Треба да имаме? има, ајде, Кога предот, канцеларијата кога што гледаме дадено. Дај предлог бе Серкан, Како ти само предлог? кажуваш, Значи, треба вие демагогија и да. Поред, значи ќе ве замолам да задржиме на точката од дневниот ред. Ајде. Серхан, дали заврши твоето излагање? Во ред. Го ставам предлог одлука за давање согласност на годишен план за вработување на општина Конче за 2027 година на гласање. Кој е за? 5 за, против 4. Продолжуваме со точка 14, предлог одлука за измена и дополнување на одлуката за доделување на финансиски средства за спортисти, работници и други лица кои имаат постигнато високи успеси. Повели? Да. Кои имаат постигнати високи успеси е ставена како точка на дневен ред од причина што од страна на тренерот на борачкиот клуб била пропуштена Стела Блажевска за освоено второ место на државно првенство. За тоа да не биде, значи, како дискриминирана од сите кои што добија награди, затоа се предлага и дополнување со уште едно лице. Благодарам. Дали имате прашања? Само тоа да. Во образованието нема. Таму немаше список, ние Да, за матурантите, нели, постепено како ни доваѓаа податоци, така беа и, мислам, ставени на список. Мислам ти имам уште едно дете препуштено. Кој е тоа? На Марија детето ставено ли е? Тие за одборечкиот клуб се кажуваме. Ако така уопште за како именуван спортист. Не, он не само на предлози на тоа беше, мислам дека не. Ќе ми дозволите. Треба, значи, сите луѓе, без разлика дека постигнал успеси, требаше тука да и дадеме некоја сатисфакција. Може ли само, ако е забелешка, да... Само за кажа. Да. Детето избегало такви причини. Значи, го скокнаеме сега Стела Блажевска што е испуштена, го испушти и му древолто и дел од висшиот клуб. Зашто да не му даваме кога дете тоа успешно дете? Што битно у кој клуб е? Значи, нашо дете, од нас произлезва, од нашата општина. Мислам, требало да се обхвани и он. Заради това го изпуштием, веројатно да се сеќаваш. Детето беше... Не, значи овака. Заради това го споставаме како Стела Блажевска исто, Овака. под некоја грешка небитно джија. Да. И детето од револт се пресели во Радовиш. Значи да не го спомнуваме со име и презимен, прекрасен борач, спортист не беше. Значи тоа беше одлука лична нивна да се преселат од овај клуб во друг клуб, што според мене е сосема разбирливо и оправдано. Лична одлука носам јас, дали ќе спортувам у ФК Серта, у ФК Детонител. Се полемизирале зашто избегам. Сега, значи прва работа. Втора работа, да, тука се согласувам, беше испуштено
на првиот пат кога донесееме одлука, значи не, првим беше отидено детето, па после го бееме испуштиле. Оти предлогот доваѓа на предлог од стручниот штаб у Боричкиот клуб, не доваѓа од кај нас. Значи Борачо веќе беше у друг клуб. Ворете, ова трета точка е дискутабилно, ако вие сметате дали треба и он е испуштен тука, тоа е веќе нешто друго. Изпуштено детето. Сега ако веќе во друг клуб е. На Маријан детето укончили игра. Добива најдобри. Зашо да не добива и това дете? Исто не е? Значи не треба така да гледаме на работа. Тај пат испуштено точно заради револта избега. Сега јас не идам да се навраќам. Не, ова сигурно не си точен, еве јас ќе ти го потврдам со документи. И јас доваѓава кај мене, знам како. Значи може да се доваѓале, ама јас ти тврдам, оти старатело беше кај мене и дискутираваме. Сакам да ти кажам, значи од револта избегаа да ги. Ама проблем ни е за да се даде и на него. Значи еве јас пак викам да го ако сметате Тинкем не е предложено дете, ако Ако се го предложи. ако даваш предлог нема спорно, не е спорно. Кое дете? Оти пак ви викам да бидеме на чисто. Предлогот за наградени Атанасов. и истакнати лица доваѓа директно од стручниот штаб. Не го предлагам јас. Зборот ми е како успешен спортист требало да се Добро, дајте го. Може ли вака Тинке? Може. Да го дадеме, дај го предлог од него, да се дополни значи одлуката. Димитар Атанасов и Ворете. И во која категорија само, дали што има освоено, не? Па ти има... добива први места го Во гледат. тоа е истото место на стела, на државно ниво сигурно. Сигурно на државно ниво, да. Во ред, другите, дали имате прашања? Доколку нема прашања, го ставам на гласање предлог одлука за измена и дополнување на одлуката за доделување на финансиски средства за спортисти, работници и други лица кои имаат постигнато високи успеси со допуна на Димитар Атанасов, така? Да. Кој е за? 8 за, 1 одсутен. Сега извештај. За речно корито сме За сега. реч. Продолжуваме со точка 15, предлог одлука за одобрување на финансиски средства за изградба на крак за фекална канализација во должина од 100 метри покрај речно корито на канал 1 во село Ракитец, општина Конче, од страна на ЈПКД Лакавица Конче. Разложение кратко само. Значи, тие советници се од Ракитец би требало да знаат, значи станува збор за речното корито кое ше упазана изградба во долниот дел од населеното место. Овај крак не беше во годишната програма предвиден и затоа е ставен, пошто не бееме сигурни дали ќе го земеме проекто за реализација или нема да го земеме. Од практични причини, значи, станува збор за крак од раскрсницата, односно над Докјано до последната куќа доле на Горан Мансиев. Значи, затоа станува оваа одлука. Дали имате прашање во однос на ова, Повели? До приклучок на такото, доле има, да, доле има Повели? подпис. Порно не минува, не се работи. За овие средства, Ово е за одобрување на финансиските средства. Одлуката. за Не, таа е за горниот дел имаме донесено, да. За овај дел, за приклучок, ама горниот дел мислам дека имаме донесено одлука, што е од дека што почна така. Това е од Георги надоле. Ва е од Ѓорги надоле. Повели? Повели Серка. за ова после ќе има дополнително тендер. Не. Значи ќе оде со договор, ќе реализират по комуналното, ќе го реализира. Јавното предпријатие ли? Да. Не само тоа. Дали имате, тоа ли беше прашање? Дали имате другите прашања? Доколку нема, го ставам на гласање предлог одлука за одобрување на финансиски средства за изградба на крак за фекална канализација во должина од 100 метри покрај речно корито на канал 1 во село Ракитец, општина Конче, од страна на ЈПКД Лакавица Конче. Кој е за? 9 за. Продолжуваме со точка 16. Извештај за спроведени активности за организација на турнир во мал фудбал 2026 од ФК Серта. Маријанчо, Може да дојде да представникот.